Лекарите од Струмица го криваат алармот, загрижени за зголемениот број на невакцинирани деца од МРП, мали и големи сипаници и паротите, односно за ушките, вакцина која по редовен календар се става на деца кои наполниле една година. Но за жал, родителите сами донесуваат одлука нивното дете да не ја прима оваа вакцина, која ќе ги штити не само нивните деца, туку и останатите. По светски стандарди се смета дека 95% од децата треба да бидат вакцинирани за да има целосен опфат. Во моментот во Струмица процентуално има вакцинирано само 84%. Ова година, за жал, морам да назначам дека имаме значителен пат на вакцинацијата со ММР вакцина, каде офатот на вакцинирани деца во Струмица изнесува 84%. Стравувањата на лекарите не се само од падот на процентот на вакцинирани деца. Епидемијата која рапидно се шири во Бугарија, но и зголемувањето на смртни случаи токму од овие болести во Романија е доволно силен ризик фактор, кој може да доведе до појава на први случај на болеста и кај нас. Во време кога соседството ни е оптоварено со епидемија, особено Романија и Бугарија, каде веќе имаме регистрирано смртни случаи, потребно е родителите добро да размислат, да се информираат и навремено да ги вакцинираат своите деца и да не ги одлагаат безпотребно вакцините. На ниво на Македонија процентот на вакцинирани деца е намален, а лекарите сметаат дека за намалувањето на процентот на имунизацијата се видовни непосредните интернет страници кои водат антивакцинална кампања и апелираат да се става вакцината за да не се вратат болестите кои се искоренети пред многу години, а имаат смртен исход.